Половина тон марихуана вредна милион евра заплени полицијата на граничниот премин Богородица во товарно возило со ладилник со скопски регистарски ознаки. Марихуаната според полицијата била набавена од Албанија со цел да се транспортира до Турција, за што биле вклучени две лица од Скопје кои го договарале транспортот во специјален бункер на возилото. Извршен е претрес во товарно моторно возило МАН со приколка со скопски регистарски ознаки, сопственост на правно лице, а управувано од ЗА, 46 годишен маж од Скопје. При извршениот претрес во специјално направен бункер на кровот на приколката, пронајдени се 181 кеса со марихуана, а возачот е приведен. Во рамки на криминалистичкото истражување, утврдено е дека во текот на ноември и декември, ДС, 33 годишен маж од Скопје, набавил марихуана од Албанија со цел да ја транспортира до Република Турција преку територијата на Македонија и Грција. За реализација на транспортот, ДС го ангажирал ЗА за соодветен паричен надоместок. ЗА со возилото тргнал од Турција до Скопје, затоа што претходно во Турција бил изработен специјален бункер во возилото и кога пристигнал во Скопје, оттаму ја преземал марихуаната која што веќе била спремна за транспорт. Возачот на камионот е лишен од слобода, против организаторот на транспортот е поднесена кривична пријава до Јавното обвинителство за производство и пуштање во промет наркотични средства. Ова е втора поголема количина на дрога што се открива на граничниот премин Богородица, откако пред два месеци надлежните во возило со албански регистарски ознаки пронајде околу 45 килограми марихуана и хашиш.